Другаре, вторник мислам дека беше најконјак ден за нашиот Македонија. Зашо бе, другар? Прво стигна аберот од Брисел, другарица, така ли беше? Тачно. И второ го укинавме оној идиотски закон дека не можеш да си купиш алкохол после 21 час. Сега на радки си пиеме у нашата Македонија. Фантастичен ден за нас. Нема збор, нема збор. Дефинитивно фантастичен. И знаете што, другари? Сега мислам дека треба во септември да збичиме избори. Какви избори? Парламентарни бе, другарке? Зошто бе, друже, парламентарни? Како зошто бе? Како прво, нели у септември е референдумот? Да. Че го поврзаме со парламентарни избори и ќе излезат, ќе гласат за партиите. Ама исто време ќе гласат и за референдумот. И не 950.000, милиони 200 гласат, че бе цензус. Много памет. И ко второ, слушайте сега. ВМРО хаоса, така? Ние добивме, каков таков датум добивме. Сега ќе добиеме и покана за членство во НАТО. Прекрасно. Е Марта, и тоа сега треба пропагандистички добро да го спаковаме. И не 567, 87 пратеник со албанците ќе имаме. Дефинитивно е во право, види. Малку Европа ќе помогне, малку ќе наместиме, малце шо викаш она пропагандата, ова ни е задња шанса, возат да го фатиме, ако не е обстанок на државата, ќе биде доведен во прашање. Многу памет. Да, а глед, ние со 87 пратеник и успешен референдум, ние имаме сигурица у парламент, уставни измени. Да. И здраво жури в Северна Македонија, бе. Точно така, другарке. Таво под конец, ко под конец. Дефинитивно. Али имам тука едно подпрашање. Што правиме ако не освоиме 81 пратеник? Абе, шо нема да освоиме? Не се секири. Ние 76 албанците ги освоиме и поише. Да. Еве, ким, на ВМРовци ќе им ветиме 5-6 слободи. Така, ано, вие пратениците, пратениците да. И ние фикс ки сиеме 87 уставни измени, сиеме Северна Македонија, чао. Идеално. Така. Шо бара сега Европската унија од нас у препораката? Борба против организираниот криминал. Криминал и корупција. Сега кој ќе ги испосудиме овие ВМРовци, венарени везе. Абе, у шутка билет повеќе ќе се бара. Дефинитивно. Така. Дефинитивно. И шо е проблем? Така е, а Мицковски така е. Видовте што му направиме, го разголевме со чекаме си на со пресо за татко му, дека да. Му бил асистент. Синџети? Да бе, да, кажеме, каже што е. Абе, нонстоп те бара мама, бе цело време вика, исклучен ти е телефонот. Па исклучен, гледаш дека имам состанок со важни луѓе, што е толку итно? Е па итно е, бе, тато. Нашла аранжман за Халки Дики за 5 август. Видиш, убаво. Слушај, кажи и на мајка ти не иде во обзир, ја во август имам кампања, така да ја кажеш. Е кога бе, во јули? Е како во јули, во јули јам седнице на собрание, бе сега е да се видели небе. Е, мочко е, нема идење одмор. Ти врзаме шабар, нема ти на мене. Дете е, бе, се радуе сака да иде на одмор. Лето е. Ево, ние пак да се вратиме се на нашава тема. Кажи. Слоганот за изборната кампања, што ќе ни биде, јас предлагам да биде ваков. Гласајте за нас, бидејќи ве однесовме пред портите на рајот. Не ми се свиѓа ме. Зошто? Е шо, зошто сега демек Македонија сме ја умреле и сега ќе ја носиме пред портите на рај. И право си. Слушай, а може ли вака, например? Знаеме како, одиме храбро, Европа сега, а? Одлично. А? Знаеме како, одиме храбро, Европа сега. Абе, не, идеално. Идеал. Лайк е. Само ше да смислиме, референдумско прашање да биде мудро, некако не го чекай. Например, сега ми текна. Шо? Да биде референдумското прашање вака. Дали сте за влез во Европска унија и НАТО под името Република Северна Македонија? Иди кажи, не да те видам, а? Ние сме гении. Многу. 1, 2, 3. Победуваме! Животот продолжува. Епа, другари, идеме на терен, а? Цехот, ако може.